доаѓа часот кога татковината треба да направи повеќе за секој еден граѓанин. Секој еден од вас, македонец, албанец, турчин, србин, ром, влав, бошњак и сите останати. Секој од вас направи се за својата татковина. Сега е ред и време таа да прави за вас, за тебе, и оној кој живее на северот, југот, западот или истокот во нашата заедничка татковина. В услови на историски предизвици и широко распространето разочарување, граѓаните на недвосмислен начин ја изразија својата голема желба за промени и ни го доверија мандатот да ја насочиме нашата нација кон посветла иднина.